Утре и задутре православните ке слават тројца големи светители, деновите 8 и 9 август. Во православната традиција се назначени како денови за спомен на светите Петка, Климент Охридски и Пантелеймон. Дури три светителки го носат името Петка. А утрешниот ден е посветен на светата Петка Римјанка. За чудо, таа многу брзо се излекувала од сите нејзини мајки страдања, така да нејзините мачители измислили дека нејзиното брзо оздравување се случува преку магии. Но самата света Параскева и света Петка на мачителите им рекла: «Не ми излекува твоите богови, току мојот единствен бог Исус Христос». 9 август е денот на упокојувањето на светиот Климент Охридски чудотворец, но и ден посветен на свети Пантелеймон. За свети Пантелеймон можеме да кажеме дека тој е заштитник на лекарите. И во многу ординации можете и да појдете да видите дека во нивните ординации стои иконата на свети Пантелеймон, кој бил лечител од секакви болести и за тој не наплатувале. Празниците ќе бидат одбележени со богослужби во сите православни храмови во регионот. Најголема прослава за Света Петка ќе има во истоимениот храм во Штип, а свети Пантелеймон и годинава ќе собере илјадници верници во кочанското село Пантелеј.